За онкологија бевме осум луѓе. Осум луѓе за таков горлив проблем. Тоа е трагедија. Јас сум бил на протесто два-три пати ко се одржуваше за онкологија, зборував и кажував, се разбира, за проблемите и тоа што ни се случуваше, тоа е полошо него Менгеле што го правеше, бидејќи ти да убиваш луѓе свесно за пари и да му даваш шеќерна водичка наместо лекови, да ги делиш лековите, да ги лажиш луѓето, да му бараш пари за побрзо да се снима, да му постават дијагноза лекарите, за побрзо да се лечат, тоа е злосторство. И тоа, тие се монструми, тие не се луѓе. И за нив треба да постојат доживотни казни, смртни казни. Значи, ние можеме тоа да го направиме демократи и, се разбира, ако ја добиеме довербата од граѓаните да менаџираме со државата, со други паметни луѓе, ги има во Македонија многу.